Добре дојдовте, дечки, во моето ново видео. Добре дојдовте на мојот канал. Многу ќе бев среќен ако денешното видео го започнев со муабет дека си купив нова кола, односно таа кола која што јас ја гледам, а вие тек ќе ја видите, е мојата нова кола. Меѓутоа, треба човек да биде среќен кога имаат 6, некој да му дозволи да представи едно вакво возило. Знаете дека до сега никогаш не сум правил кар ревју, така да воопшто ова видео не треба да се свати професионално. Ќе ви ја представам оваа кола, оваа убавица, тоест чекај маце, не, ова е лепотан. Се извинувам, лепотан. На начин каков што мене ми прилега, односно со зезање. Дечки, имам огромна чест да ви ја представам најновата Chevy Corvette 2022 година Stingray 3 LT, фул опрема, 150.000 евра. Уживајте. Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast of what is him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphor. Не знам, немам зборови, дечки. Како изгледа новата Chevy Corvette? Ова возило на светски рамки го има во многу мал број, а на Балканот се уште никој ја нема донесено. Значи, можам да ви кажам од срце дека се осеќам многу возбудено. Инаку, има V8 мотор 6.2, појачана верзија е оваа. Ова возило е појачано со пакет Z51. Тие што не знаете што значи Z51, веднаш напишете на Google пред да ве внесам внатре. Стотка качува за 3 секунди. Леле. Ајде. Инаку, чекај да мислам. Ова е клучот. Искрено не изгледа нешто ку знаеш што, у принцип како и секој друг клуч, меѓутоа внатре како изгледа, кои се команди ги има. Точно ќе ви кажам сега внатре со што располага ова возило. Влагајте. Сакаш да ти отворам или знаеш како? Глеј са. Значи, како и секој друго возило, бараш. Господине, повелете во новата Chevy Corvette 2022 година. Повелете. Леле. Чичовци. Што се трудам јас да правам кар ревју, не знам. Кој треба си биде човек. Леле, што е колава, драги поштована публика. Што е колава, брат мој. Чекајте сега, нешто сум си запишал тука што треба да ви кажам. Значи, имаме 8 брзини од 0 до 100 под 3 секунди, дечки, под 3 секунди. Има Tiptronic, максимум брзина 310 км. Абе, имаш треба? Кажи ми Господ, имам треба. Чекайте се, малце се збунив, стојте. Не знаеш да ми подиш? Чекај, чо? Не, ако нешто е окей мислам лесно на кола, ја го гледате старт копчето покажим, тука се пали колата, имате команди како и секоја друга кола на самиот волан, кој што е стварно преубав. Покажим го ова Z копче. Ова Z копче од тие 6 мода, или ако грешам 7 ќе видиме сега, од тие 6 мода е најакиот мод. Кога ќе стиснеме ова, стануваме Супермен, Z Супермен. Ова е многу интересен момент. Овде се сите контроли кои што ви требаат за кола. Значи клима, седишта, грејење, ладење. Овде фактички се командите за, нели, како и секој автоматик, драйв, неутрал, рикверц, паркинг. Ова тука, дали може да им покажеш, фактички мауше, кој што го факел, фактички ги менуваме контролите. За кабрио да стане и кровов да отиде натаму е ова копче. Дали може да ви покажеш? Доколку го стиснеме надоле, кровот ќе се врати, доколку го стиснеме нагоре, кровот ќе се качи. Логично. Е сега вака, дали може ти да излезеш, а јас да ја запалам, за да ја чуете. Ама пред да ја чуете, да ставите еден subscribe, еден лайк и да не поддржите со еден убав коментар и ваше мислење за оваа кола. Може? Сакам да ви го задржам на кратко, вниманието да ми слушате до крај. Се наоѓам во Крусел и сакам да ви го представам, односно да ви кажам за најголемиот избор на бензински гарден програми од фирмата Искра. Кога веќе ви зборував за мокен мотор на автомобил, супер е да знаете дека постојат модели на бензински косилки кои го носат моторот на Yamaha, Honda, Brixen Straton и Subaru на Искра. А во наредните 2 недели имате 15% попуст на целата бензинска гарден програма. Почнувајќи од денес. Ве чекам во Eastgate на -2 во Крусел. А сега се враќаме со видеото. Ај, иди надвор. Спремни?
може да осетите се тресе колата, брат мој. Ваје, чичо. Кабрио. Кабрио? Кабрио. Спремни? Сега како личи? Сега како личи? Телици. Сакам да ви покажам сега нешто многу интересно, ќе ја изгасам колава. Како што сакам да ви покажам. Овие пута 2, фактички значат да стиснам 2 пати, овие две, како што ги гледате, се 2 гепеци. Еве го задниот, стискаме 2 пати. Да видам. Ова ви е задниот, што, нели, за вакво возило, ова возило е спортско, мислам, не треба да има голем гепек и дојде напред. Истиот момент, стискаме 2 пати, за да се отвори. Еве ви, уште еден гепек. Шклап, шклап. Хајде сега се возиме малце. Може ли сега да се повозиме? Единствена работа што ете, може би мене не ми се свиѓа што немаш кај да ставиш телефон, такви работи, мислам, тоа е банално во секој случај да се збори. Ако тука почнам да менувам, дали ја гледате оваа? Се гледа на камера? Овој момент, овде. Еве ви, ако сакате да ги менувате модовите, спорт, тур, my mode, weather. Сега ќе оставиме у спорт, пошто нормално сме селјаци и сакаме да ја пробаме колата како што и прилега. Сигурен сум за те. Колава е страшна, брат. Леле, што е вожњава, брат. Чекај сега да влеземе у ритам. Не знам дали се слуша кај вас. Не знам дали се слуша кај вас. Инаку, има опција, кога ќе стигнеме до било кој пешачки полицаец што имаме, има опција да се дигне хидравлич. И после тоа има опција самата кола памти каде поминала, после пак да се дигне. Така покласно. Значи сега се уште зато не е стиснат. Чекај, сега. Да видите сега како ќе работи. Еве го. Стискам. Слушај се. Метица! Леле, како работи, брат. Ау, припукува. Многу јако. Инаку има и мод, тука пред мене, вие тоа не може да го видите. Има мод кај што ми покажува километраж. Инаку по мои пресметки не ми го потенцираа тоа, троши околу 25 литра на 100. Али луѓе што ги возат овие возила, што имаат пари да ги купат овие возила, мислам дека не ги интересира колку литри троши колата. Иначе, толку е мокина, што малку да стиснам на газ, шлајфуваме одма. Чекај да на стори напаѓат, чекај луѓе! Леле! Не измести. Дали сме спремни? Што е колева, чичовци? Пазете, летнете, молам, ќе те убијам. Држам. Дај. Дали сте спремни? Чекайте, да направиме еден тест. Чекайте дека помине колава. Да. Ќе пукаме стартна. Дали си спремен? Дали си спремен да видиме од 0 до 300? Чекам. Може? Мене ми е страв. Само нека поменат колија, мислам, у секој случај безбедноста е. Брачи ми се тресам да ти. Сижам, чао брат, чао, не. Може уште еднаш? Спремни? Немам возило, помоцно возило. Леле, луѓе, што е ова? Леле, што е ова? Сега ќе направиме на фора
Ки сядеме на Марта, снимај брат. Не може со вакво возило ја да се шенам, мислам готово, крај. Ало, здраво. Јас ти раскинувам, свадбата ја откажувам, се осеќам многу богат у моментов. Што направи? Купив кола 150.000 евра. Значи јас и Бил Клинтон ја имаме колава. И Џорџ Буш. Така да мислам дека не ме заслужуваш со вакво возило. Добро, иди си, ја ќе ти дошла вратиш од право, ја ќе идам тука тебе пари да ти се. Кој пари ќе ми ги земаш? Ај чао. Ево за колата. Немам, искрено луѓе немам збори, значи ваква кола ја у живот не знам дали пак ќе се качам и дали пак искусам вакво нешто, али колава е. Дали се слуша, ме интересира, пишете у коментари како звучи овој V8 мотор. Мислам, да бидеме реални, дека вакво возило може би и не е за вакви патишта. Затоа што стартната брзина е страшна и лизга. И треба да бидеш многу внимателен за да не направиш некоја белја. Многу моќен мотор е ова. Сериозно моќен мотор. 500 коња, мислам, стартната, да не збориме за повеќе. Гледате тука. Гледаш, ома лизга. Сега што треба овие кар ревјуа што ги прават, фактички треба да ебе некоја оцена за возилото, мислам, во секој случај. Чеки, ми се треса ножината. Чеки, дај. Чеки. Би сакал да даваме на оцена као за крај на ова видео, ревју, како и да го наречем, мислам, во ниеден случај, пак ќе кажам, не е професионално. Ја имам многу малку разбирање од коли, меѓутоа, тоа што можев да го искусам денеска, мислам дека никогаш повеќе нема да можам. Колку е мокна оваа кола, колку е сериозна оваа кола, нозете се тресат, значи буквално, колку е спремна, доколку имате шанси у животот да искусите вакво нешто, ја би ви препорачал да искористите таа шанса. Тоа беше се за ова видео, дечки, оваа прекрасна корвета. Поддржете го ова видео со еден лайк и сабскрајб и ние сега го се гледаме во ново видео. Чао!